Приказни за Зоки Поки. Гостин од село. Кај Зоки дојде гостин. Едно селанче од некое далечно село, дете на пријателот од татко му. Се викаше Толе. И тој Толе постојано молчеше. Седи на столот, ги скрстил рацете и гледа во шарениот килим. А на Зоки му е здодевно тоа молчење, сака да го зазборува, но бидејќи не знае како, тој се напрчува и вели: "Вие в село немате високи куќи, нели?" "Немаме," мрмори Толе, како тој да е виновен поради тоа. "Немате ни кино?" "Немаме." "Ни театар, ни циркус, ни големи улици и тротоари, немате ни лифтови, ни големи продавници, ни автобуси, ни..." "Немаме," одвај пелтечи Толе. "Немате ни електрични печки, ни тераси, ни вакви огромни оджаци." "Па немаме." "Па што имате тогаш?" И Зоки Поки, занесен, мисли дека е победник. Толе ја крева главата и почнува да мисли. "Па имаме двор." "А вие имате ли двор?" Зоки се чешка по главата. Па двор немаме. И петелот го чуваме на таван." Толе се охрабрува. "А имате ли поле?" "Немаме," вели Зоки. "Ете гледаш, а каде ви растат јаболкниците, крушите, лозјата, на тераса?" Зоки се налутува. "Добро де добро, па што друго?" "Немате ни крави," вели Толе. "Ни биволи, ни воденица, нели? Ни поток, кажи." Немаме," признава Зоки. "Но повеќе со ништо не можеш да се пофалиш." Но Толе дури сега се топори. "Како да не? А вие имате ли, кажи, планина?" "Планина?" се чуди Зоки. "Кој може да има планина?" "Па ние, до нашата куќа се наоѓа планина." Види, се вчудовидува Зоки и замолчува. Тогаш влегува бабата со рацете запретани во тесто. Вели, "Струјата изгасна, пицата нема каде да ја испечам." Ние в село имаме вршник," вели Толе, "и фурна, а вие електрични печки." Мисли Зоки, мисли и одеднаш се му станува јасно. "Па што?" си вели тој. "Тие имаат она што немаме ние, а ние пак она што го немаат тие. Па тоа е прекрасно." Од оваа мисла лутината брзо му поминува и неговото лице со наклоност се насмевнува кон гостинчето од село.